Подготовките за 60-тото издание на Драмскиот аматерски фестивал се при крај. Оваа година на 60-тото издание на ДАФ ќе настапат 12 домашни и странски театарски групи, а фестивалот ќе се одржи од 22 и ќе трае до 27 мај. На јавниот повик кој што го објавија од Управниот одбор на ДАФ имало пријавено 16 театарски претстави од Македонија, Србија, Хрватска и Турција. По завршената селекција, одбрани се 10 претстави што ќе се прикажат во натпреварувачкиот дел и две во ревијалниот. На годинешното издание на ДАФ ќе бидат доделени награди за најдобра женска улога, машка епизодна и главна улога, потоа за најдобра режија, за истражување нови сценски изразни средства и експеримент во аматерскиот театар, специјална награда за најдобра претстава во категоријата театар за деца и младинци, како и Гран При наградата Васил Ќортошев. Драмскиот аматерски фестивал се реализира со финансиска поддршка од Министерството за култура, Општина Кочани и бизнис секторот во регионот.